Денеска во општина Чешиново Облешово е отворена нова аптека која е една од 73-те кои добија лиценца за работа во руралните средини со населеност од 1000 до 3500 жители. Станува збор за олеснети услови за отварање на аптеки со намалени тековни трошоци, затоа што не треба да има фармацевт и техничар, туку само техничар. Целта на овој владин проект е засилување на фармацевтската мрежа на цела територија на Македонија со акцент на руралните подрачја во државата. Проектот е комплетиран во два крупни проекта «Рурален доктор» и «Рурални аптеки», во кои се опфатени жителите на општина Чешиново-Облешево.